10 најплатени спортисти во светот во 2021 година. Американскиот магазин Forbes секоја година ги избира најплатените спортисти во светот, кој води во рангирањето во 2021 година. Преглед на првите 10, без разлика дали како фудбалска звезда, кошаркарски херој или американски фудбалер, професионалните спортисти не само што заработуваат милиони преку нивните спортски достигнувања, тие заработуваат и од договори за спонзорство и рекламирање, исто така носат високо платени дополнителни приходи за истакнатите спортисти. Најбогатите меѓу нив се наведени во годишното рангирање на Forbes за најплатени спортисти. Во текот на изминатите 10 месеци, 10-те најдобри заработувачи меѓу спортистите колективно заработија неверојатни 1 милиарда и 500 милиона долари. Тоа е за 28% повеќе од претходната година. Ова се најплатените светски спортисти во текот на 2021 година. На 10-то место, Кевин Дурент е професионален кошаркар во моментот во Бруклин Нетс од НБА. Неговата годишна заработка го става на 10-тото место на ово годинешното рангирање на Forbes за најплатени спортисти. Бруклин Нетс и плаќа на НБА звездата огромни 31 милион долари годишно. Надвор од теренот, Кевин Дурент заработува околу 44 милиони долари од договори за одобрување. Вкупно спортистот заработил 75 милиони американски долари, во кои 44 милиони долари спаѓаат од спонзорства и реклами. Девето место, Том Брейди од Tampa Bay Buccaneers, американски фудбал, NFL. Том Брейди е најдобриот бек на сите времења, е девети најплатен спортист во светот за 2021 година. Минатата година Брейди беше 21-ви во рангирањето на Forbes. Том Брейди заработи 45 милиони долари во изминатите 12 месеци, благодарение на неговата преселба во Tampa Bay Buccaneers минатата година, со која го освои Суперболот во неговата прва сезона таму. Покрај неговиот собствен бренд TB12 има и бројни рекламни сделки со партнери како Under Armour, IVC, Schaufhausen и T-Mobile, кои му носат дополнителни 31 милион долари годишно. Приходите на Том Брейди за минатата година се приближно 76 милиони американски долари. На 43 годишна возраст, Брейди ја напушта најпрофитабилната година во кариерата до сега. Осмо место, Луис Хамилтон, Формула 1. Возачот на Формула 1, Луис Хамилтон, е осмиот најдобро платен спортист во светот оваа година. Хамилтон ја освои својата седма титула светски шампион како Формула 1 возач во 2020 година, израмнувајќи се со претходниот рекорден светски шампион Михаел Шумахер. Возачот на Мерцедес минатата година како тркачки возач заработи околу 70 милиони американски долари. Дополнително има приход од околу 12 милиони долари од рекламни договори со Томи Хилфигер, Monster Energy и Puma. Севкупно Луис Хамилтон лани заработил 82 милиони американски долари. Седмо место, Роджер Федерер, тенис. Швајцарскиот тенисер Роджер Федерер се најде на седмото место оваа година, иако лани беше на врвот на листата со приход од 106,3 милиони американски долари. Годинава тоа е доволно само за седмо место и сепак значителен приход од околу 90 милиони американски долари. Рекламните партнери на тениската звезда вклучуваат компании како Mercedes-Benz, Credit Suisse, Rolex и Barilla. На шесто место, Неймар Јуниор, Парис Сен-Жермен, фудбал, прва лига. Според рангирањето на Forbes за 2021 година, фудбалерот Неймар Јуниор е на шестото место меѓу најдобрите заработувачи меѓу професионалните спортисти. Неймар, кој е под договор со францускиот праволигаш Парис Сен-Жермен, ќе добива плата од околу 76 милиони американски долари оваа година.
бразилецот добива дополнителни 19 милиони долари приход од рекламни договори со партнери како DAZN, Puma и Red Bull, со годишен приход од прекрасни 95 милиони американски долари. Неймар Джуниор е еден од најдобро платените фудбалери во светот. Само уште двајца фудбалери заработуваат повеќе од него. Пето место. Леброн Джеймс. LA Lakers, кошарка. Како и предходната година, пето место меѓу најдобро платените спортисти во 2021 година му припадна на кошаркарот Леброн Джеймс, NBA звездата која е под договор со LA Lakers. Добива годишна плата од 31,5 милиони долари. Спонзорските сделки су познати брендови како Nike, Pepsi, IT&T и Beats Electronics му обезбедуваат на LeBron James дополнителен приход од 65 милиони американски долари. Заеднички тоа се 96,5 милиони долари годишен приход. Нито еден друг кошаркар не заработува повеќе. Четврто место, Дак Прескот, Далас Каубойс, американски фудбал, NFL лига. Според рангирањето на Forbes за 2021 година, американскиот фудбалер Дак Прескот е на четврто место. Бекот Далас Каубойс минатата година заработи околу 97,5 милиони долари, со бонусот за подпишување од 66 милиони долари, вграден во неговиот нов 4-годишен договор. Дак Прескот заработи повеќе од 100 милиони долари во изминативе 12 месеци. Покрај платето од 97,5 милиони долари од Далас Каубойс, од фудбалските терени доаѓаат уште 10 милиони долари. Така Дак Прескот има рекламни договори со 7 од 11 или со DirecTV со годишен приход од неверојатни 107,5 милиони долари. Бекот е најплатениот американски фудбалер во светот. Трето место. Кристијано Роналдо, Манчестер Юнайтед фудбал, Премиер Лига. Веројатно, ниту еден друг фудбалер не поларизира повеќе од португалската суперзвезда Кристијано Роналдо. Кристијано Роналдо заработуваше 70 милиони долари годишно како нападач во врвниот италијански клуб Ювентус. Во летото 2021 година, Роналдо потоа се пресели во Англија, за да се приклучи на Манчестер Юнайтед. Според Forbes, Роналдо треба да заработи и 70 милиони долари во Премиер Лигата, кои се состојат од неговата плата и исплатите на бонус. Неговиот статус на суперзвезда во фудбалската индустрија му носи и голем број рекламни сделки. Околу 353 милиони следбеници на Роналдо на Инстаграм даваат и идеја за харизмата што фудбалерот ја има широм светот, што го прави интересен за многу меѓународни компании, како главно лице на американскиот производител на спортски производи Nike и со многу други рекламни сделки. Кристијано Роналдо зема дополнителни 50 милиони долари, заеднички тоа дава годишен приход од 120 милиони долари и трето место на рангирањето на Forbes. Второ место, Лионел Меси, Парис Сен-Жермен, фудбал, прва лига. Аргентинскиот фудбалер Лионел Меси е втор оваа година. Поради кризата со корона и придружните финансиски загуби за фудбалските клубови, фудбалскиот клуб Барселона повеќе не можеше да го задржи својот лик Лионел Меси. По повеќе од 21 година во ФК Барселона, клубот и неговата суперзвезда сега се разделија. ФК Барселона за спортски достигнување на фудбалската звезда плаќа значителна сума од 97 милиони американски долари годишно. 10 август 2021 година официјално беше објавено преселбата на Лионел Меси во Пари Сен-Жермен. Во ПСЖ аргентинецот треба да добива од 35 до 40 милиони евра нето годишно. Важи за еден од најдобрите фудбалери на сите времиња. Не е само збогатувањето за својот клуб, туку и за бројни рекламни партнери. Како на пример Adidas оваа година на Лионел Меси ќе му донесе дополнителни 33 милиони долари. Вкупно исклучителниот фудбалер во последните 12 месеци заработил 130 милиони американски долари. Затоа тој е најзаработувачката личност меѓу фудбалерите во 2021 година. И на прво место Конор Макгрегор, ММА борец. ММА борецот Конор Макгрегор го освои првото место оваа година.
Тој е првиот мешан боречки артист кој ја предводи листата откако Forbes го започна рангирањето на најплатени спортисти во 1990 година. Покрај тоа што ја загуби борбата на UFC 257 од Дастин Поиер, Конор Макгрегор за своето време беше платен со 22 милиони долари. Најголемиот дел од неговата заработка доаѓа од неговиот соодветен број 12 припишани рекламни партнери на ММА борецот вклучуваат компании како што се Monster Energy, Reebok, Beats Electronic и Burger King. Се на се Конор Макгрегор минатата година остварил приход од 180 милиони американски долари, апсолутна врвна вредност меѓу спортистите. Најплатените спортисти во светот за 2021 година на табелата се по име, презиме, место, земја и приход. На 10-то место Кевин Дурнет сад со 75 милиони долари. На 9-то место Том Брейди 76 милиони долари. На 8-то место Луис Хамилтон, Велика Британија 82 милиони долари. 7-то место Роджер Федерер, Швајцарија 90 милиони долари. 6-то место Неймар Джуниор, Бразил 95 милиони долари. На 5-то место Леброн Джеймс 96,5 милиони долари. Дак Прескот 107,5 милиони долари, Америка. Кристијано Роналдо, Португалија 120 милиони долари. 2-то место Лионел Меси, Аргентина 130 милиони долари. И на 1-то место Конор Макгрегор, Ирска 180 милиони долари. Вкупно овие 10 спортисти имаат заработено 1,5 милиарди долари.